покрај дилемите и различните мислења од страна на беровчани, дали треба да се украсува градот во време на пандемија, сепак градските власти одлучија да започнат со новогодишното украсување на Берово. За општинските власти со овие средства на разубавување на градот не може да се реши некој инфраструктурен проблем, додека нелагодувањата на граѓаните се неоправдани, ако се има во предвид дека општина Берово во 2020 година има вратено голем дел од средствата назад кај граѓаните, истакнаа од општината. Годините наназад не се трошени средства за украсување. Изминатата година, заради ковид пандемијата, откажани се сите културни настани и затоа решивме да намениме средства да се внесе малку живост во градот. Нелагодувањата на граѓаните се неоправдани, ако се има во предвид дека општина Берово во 2020 има вратено голем дел од средствата назад кај граѓаните, обезбедувајќи средства за секое прваче, секој средношколец во прва година, стипендии за талентирани ученици, секое новороденче, таблети за социјално загрозените ученици и разни други форми на социјална заштита. Од друга страна, ова не се некои големи средства кои би можеле да решат одреден инфраструктурен проблем. Сепак, до општина Берово пристигнаа и многу позитивни коментари за новогодишната атмосфера која се подготвува. Се украсува градскиот плоштад Димитар Беровски до Музејот на град Берово, а исто така ќе биде украсен и влезот во Берово, на потегот од кружниот тек до полициската станица. Како што информираат од општината, ќе се користат различни видови светилки, украси во форма на ѕвезди и снегулки, а на плоштадот за прв пат ќе блесне и тунел од метална конструкција со светилки, кои целосно ќе ја дополнат новогодишната атмосфера. Ова за Берово како туристичко место кое многу е посетено за време на празниците, ќе донесе еден позитивен бранд на градот, а особено најрадосни ќе бидат најмладите, додадоа од општината. Сметаме дека во овие мрачни времиња кои се предизвикани од ковид вирусот, ова ќе донесе еден позитивен бранд во градот. Сепак Берово е туристичко место што е особено посетено околу празниците. Во овој период беровчани каде и да се, се враќаат во родните огништа и затоа мислиме дека ќе донесе позитивен бранд за сите, а особено мислиме дека најрадосни ќе бидат најмалите. Претходно, повеќе општини во државата се откажаа од новогодишното украсување, додека Берово за овој чин ќе издвои 200.000 денари од општинскиот буџет.